Че можеме? Почитувани медиуми, чест ми е што денеска на третиот ден, на отворен ден со средба со граѓани, во присуство на председателот на Советот на Општина Прилеп, во присуство на администрацијата, раководителите на Општината, на раководителите на секторите од Општината, а исто така во добар разговор и разменување на предлози и идеи од огромно присуство на граѓаните, го представивме сето она што планираме во 2023 да го исполниме. Тоа се работи за огромен број на проекти, идеи, кои што ги инволвиравме во нашата програма, ветена во 2021. Со таа цел, ние ги постигнуваме успесите кои што ги очекуваат нашите сограѓани, се работи за исполнување на проекти од капитален размер, конкретно за проекти на кружни текови, проекти на изработка на спортски игралишта, рехабилитација на огромен број на улици, повеќе од 50, потоа една од рак раните ни е влезовите на нашиот град, кои што исто така од Крушево кон Прилеп и од Македонски брод кон Прилеп има завршна документација и спремни сме да ги реализираме во наредната 2023 година. Со тоа ќе го исполниме нашето ветување, се разбира задоволството на нашите сограѓани. Рековте дека ова е трет отворен ден, на што најмногу или кои се најголемите желби и потреби на прилепчани од реалниот живот? Што побарај како идеја, како приоритет? Најголем број од нивните идеи и предлози се однесуваат на средување на инфраструктурата во градот, конкретно кој што 30-40 години воопшто не е чепнато на рехабилитација на нашите улици низ градот. Се разбира тука ги засега и потенцијалните инвеститори, бидејќи простирањето на таа рехабилитација е и до индустријските зони кои што би биле предизвик за нивно ангажирање и отворање на нови бизнес клими.